За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите луто пилешко. Пилето го сечеме на осум парчиња. Парчињата месо ги посолуваме. Ги нарусуваме со мелен црн пипер. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Потоа ги сечкаме на парчиња лутите пиперки. Ги сечкаме и лентите сланина. Доматите прво ги лупиме, а потоа ги сечкаме на коцки. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. Во тенџере на оган со зовриена вода ја ставаме коцката да се вари супа. Во тава за пржење на оган пак ставаме 300 милилитри маслиново масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме парчињата пилешко. Откако ќе поруменат од сите страни, парчињата месо ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Во тавата го пржиме и сечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме исечканите сланина, лути пиперки и домати. Потоа во тавата го додаваме исечканиот лук. Посолуваме. Нарусуваме мелен црн пипер. Зачинуваме со босилек. Промешуваме. Тавата ја тргаме од оган. Содржината од тавата ја претураме во тенџер. Во тенџерето ги ставаме парчињата пржено пилешко. Пилешката супа ја додаваме во тенџерето со зеленчукот и месото. Тенџерето го ставаме на оган. Модриот патлиџан го сечкаме на кругови. Круговите модар патлиџан ги посолуваме. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На загреаното масло ги пржиме круговите модар патлиџан. Откако ќе поруменат од двете страни, ги вадиме круговите модар патлиџан од тавата и ги ставаме на чинија. Чинијата за сервирање ја украсуваме со лист зелена салата. Со лажица решетка вадиме од лутото пилешко од тенџерето и ставаме на чинијата за сервирање. Потоа на чинијата скалесто ги сервираме круговите пржен модар патлиџан. На средината на чинијата украсуваме со гранчиња француски макдоналдс. Црвената пиперка ја сечкаме на коцки. Со парчиња црвена пиперка ја завршуваме декорацијата на лутото пилешко. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 60-ина минути.